старата обраќа рече, каменот доаѓа одблиску. Во првата епизода дознавме што се дезинформации, кој ги создава, а кој ги контрасоздава. Но како тие стигнуваат до вас? Останете со мене, додека ги расплетувам патиштата на алгоритмите, додека го разоткривам вашиот најголем непријател. Пријател, непријател. Добро е? Шо бе дали е добро? Машната. Да бе, топ ти е, спремај се за на банкет. Во моето мало, патот на една дезинформација е јасен. Пепи му кажува на Боро. Боро и кажува на Бабаленче. Бабаленче му кажува на Дедо Перо. Дедо Перо кажува на другарите додека играат табла. И така во еден ден цело мало знае. Е сега, што ако не сте од моето мало? Како се шират дезинформации помеѓу обичните луѓе? Многу интересно се шират некои од тие дезинформации. Дали преку некои од порталите, или прво ќе излезе вест на Facebook, па потоа ќе излезе на портал, или обратно, прво на портал па на Facebook. Па понатаму во многу пократка и позбиена форма можеш тоа да го најдеш на Twitter, поради тоа што е тоа таков социјален медиум. И кога таа дезинформација еден центар ќе ја создаде, таа потоа се репродуцира, се трансмитира, можеби поради тоа што постои еден феномен на новинарство кој се нарекува мрзеливо новинарство или копи-пейст новинарство или портал новинарство, да не ги ставаме сите портали во истан или кошница, да не се најде некој навреден. Тоа е само можеби неоправдано пежоративен израз, но факт е дека преку порталите најмногу се шират. Тогаш многу е лесно да се направи сноуболинг ефект, односно на снежна топка, да се расшири веста на секаде, да се дистрибуира без при тоа да се провери кредибилноста на истата. Сме биле жртви многу пати на вакви феномени. Facebook очигледно не наоѓа начин да ги контролира. Она што се однесува, пак ќе кажам, до медиумите, тоа е сосема друга тема и таа треба да се регулира преку медиумска регулација и саморегулација. Во однос на социјалните мрежи, тоа е сосема друга тема. Меѓутоа, за да разбереме како се создаваат овие работи, па и дезинформации воопшто како функционираат на социјални мрежи, многу е важно да се разбере кој е основниот бизнис модел на социјални мрежи. Има една фраза, ако не плаќате за производот, тогаш вие сте производот. Социјалните мрежи се веројатно најдобриот пример за тоа. Како тоа мислите, ние сме продуктот? Социјалните мрежи се системи за прибирање на информации за вашето поведение и интереси, креирање на кориснички профил и потоа продавање на тие информации на трети лица, пред се за да се има таргетирано рекламирање. Тоа е во суштина основата на социјалните мрежи. Ти ако 3 пати кликнеш, не знам, определена марка на кола, веројатноста дека наредните 100 дена ќе ти се појават константно видеа кои се однесуваат на таа марка на кола или на тој специфичен модел е огромна. Затоа што алгоритмот бележи што е твојот интерес. Дали те интересираат компјутери, музика, филм, не знам, храна и така натаму и така натаму, овие 4 категории најчести кои мене ми ги сугерираше алгоритмот. Целта на сите социјални мрежи е што подолго да останете на тие социјални мрежи, односно да бидете обкружени од информации кои што сакате да ги читате, кои што го потврдуваат вашиот светоглед. Echo chambers, односно еко комори, се многу голем проблем. Ехо чембери, мислите ехо одаи? Зошто овие одаи би биле опасни? Па има две работи. Значи, едно е злоупотребата на нашата потреба да припаѓаме некаде и да веруваме во нешто, да имаме доверба, а другата е да бидеме обкружени со нашите интереси. Екочемберите се создаваат, не се секако плод само на социјалните структури, плод си на примарни и секундарни фактори на социјализација, семејство, пријатели, други медиуми кои ги следиш и нормално со време стануваш склон да веруваш во она што нели го восприемаш и многу лесно токму заради таа преференца за едни исти содржини или еден тип на содржини, уште повеќе се заглаваш во тој екочембер. Односно се обкружуваме
со информации кои што само ги потврдуваат нашите ставови. Значи, во ниту еден момент не сме соочени со другата страна или со некоја поинаква информација. Тоа може да предизвика радикализација во светогледот, што е многу опасно, бидејќи на крајот од денот целата наша заедница се заснова на доверба, а за да имаме доверба треба да бидеме способни да размислуваме со луѓе кои што не нужно се согласуваме со нив, односно да бидеме способни, тоа некои го викаат to be able to have shared meaning making, односно да можеме заедно да создаваме смисла за нештото. Може би некој ќе ме нарече носталгичар. Ама порано како да немаше вакви работи. Се знаеше кој е новинар, а кој не е. Кој пие, а кој плаќа. Сега, кој пие, а кој плаќа? Новинарството порано сакало некало морало да биде истражувачко. За да објавиш историја ти мораш да собереш информации, сега можеш само да ги копи-пейстираш. Знаете, имаше периоди кога се работеше со телефони, со телефакси, така да бројот на информациите кои што доаѓале до вас бил далеку помал. И второ и многу побитно, бројот на информациите кои што достигаат до обичните луѓе бил многу помал. Од друга страна, историјата на новинарството, особено на Запад, веќе е доволно зрела и стабилна да постојат принципи и правила за вистинитост, објективност, непристрасност во говориме. А тоа не значи дека практикуваме, меѓутоа говориме многу повеќе него отколку што тоа било на почетокот на новинарството. Како медиуми ние сме сврзаникот, тој кој што ја пренесува информацијата од изворот, нели до корисникот. Изворите на информации се многу поотворени, многу пошироки и секој има пристап до нив. Затоа и просторот за грешка е многу помал. Луѓето за цел свој живот добивале информации колку ние за една недела. Затоа што информациите патувале споро, информацијата била многу вредна. Денеска е вредна ако е вистината. Како општество, како цивилизација се обидуваме да одговориме на токсичноста, на постоењето на пропагандата и дезинформациите од една страна. Од друга страна, технологијата ја става тие стари методи на дезинформирање им дава нуклеарен погон. Во цел тој бујук на вредни информации се наоѓаат и многу безвредни. И во тоа е проблемот, што тешко ги разликуваш. Затоа што едноставно временски не можеш да постигнеш да провериш се што добиваш и затоа луѓето многу често и лажни вести, и кромит вести и секакви други објавуваат и паѓаат на нив. Не е тоа нешто што е голем греф. Многу е лесно денеска да ти се случи. Едноставно, дури ние развиеме лични стратегии или обштествени стратегии како да се сносиме со проблемите кои настануваат, се создава некој нов технолошки развој, така да секогаш каскаме зад него и едноставно сме би рекол дека сме во хаос, да. Кај нас умало не е вака. Таму се знае кој е кој. А ова во дигиталниот свет, ова ви е тотален хаос. Мислам, умало се знае, најјакиот е секогаш управо. И нема што другите да се прашуваат за мислење. Нели беше исто и со ова ковид пандемијата. Се знаеше кој дава точни информации. И сега затоа немаме ковид пандемија. Има уште ковид, ама никој не збори за тоа. Ајде, не шири дезинформации. Режија, ајде, нека му се изрегулира слободата на говор. Мислам. Извинете. Продолжете. И јас сум човек кој секогаш преферирал слобода на говор дури во однос на политичка коректност. Подобро е да знам што дури некој кој е политички некоректен или шири, не знам, говор на омраза, подобро е да знам што мисли отколку нели да биде цензуриран, затоа што потоа неговите акции така цензурирани може да станат многу помалигни. Прашањето дали цензура е нели соодветно решение за целиот овој хаос е многу горливо прашање што моментално се зборува на сите нивоа и на ниво на истражувачи, меѓутоа и на ниво на структури на владење. Цензурата никогаш не може да биде решение. Решението е во јакнење на добрите нешта. Значи јакнење на доброто, квалитетно новинарство. Ако зборуваме за медиуми, клучот е медиумската регулација и саморегулација и потоа тоа што тие ќе го постираат на социјалните медиуми секако ќе биде во рамките на професионалните стандарди и на дозволеното. А ако се почне со цензура, прашањето е кој ја прави, каде ќе се одреди границата на цензурата
и дали може би таа ќе биде идеолошки пристрасна. Јас мислам дека сте во право, значи најверојатно сте. Елаборирајте. Забраните во принципи не делуваат баш многу ефикасно. Така да подобро е на луѓето да им објасните, на децата да им објасните што е тоа што го виделе, отколку да им браните. Мислам дека нормално доколку тоа не е нешто ептен, екстремно или насилно, а заради тоа што тоа ќе ги направи личности со критичко размислување. Објаснувањето е секогаш подобра варијанта од забраната. И знаеме дека ако дадеме одредена моќ на одредени органи да прават таква цензура, тоа нема никој пат да го добиеме назад. Тоа е нешто што знаеме дека така функционира низ историјата, тоа нема да биде различно. Вистината секогаш е кревка. И секогаш низ историјата била. И целиот човечки потфат е да се дојде до неа и да се зачува и да се одбрани. Ништо сега не е поразлично. Само е малку покомплицирано бидејќи технологијата е пософистицирана. Не очајувајте. Постојат и други начини како да се заштитите од дезинформации. Во следната епизода ќе ви објаснам како да изработите оваа специјална кацига за заштита од дезинформации и мирно да спиете и да го задржите вашиот Facebook профил.